Сочни и слатки, праските се вистинско освежување во овие летни горештини. Оние кои сакаат да се насладуваат со квалитетни плодови, може да ги пронајдат на градските пазари, а за да нема дилеми, еве како да одберете најквалитетни плодови. Добрата праска се познава, не е многу едра, не е надуена, набилдана со ѓубрива, химикалии, не е многу едра, на пример, таа јачина, на пример, на праска, тоа е со домашно ѓубре, ѓубреме ги. Покрај свежи, праските може да се конзумираат и на многу други начини. Џус правам, да ви кажам, во соковникот, ќе ги извадам семките, ставам и многу убав џус правам. Компот обавезно правам, во една тегла ќе ги исецкам и ставам по три лажици, две до три лажици шеќер, ги завиткувам во хартија, потоа во еден лонец и на шпоретот од кога ќе завријат 20 минути. Да се направи све, компот, сок, може од праски. Уште во далечниот 10 век, Кинезите знаеле за придобивките од праските за човековото здравје и не случајно се верува дека праската го продолжува човековиот живот. Доколку конзумирате праски, значително ќе го подобрите вашиот имунолошки систем. За оние кои што не знаеле, доколку ги конзумирате овие слатки плодови, ќе го подобрите и вашиот вид, а штитат и од рак на белите дробови и на усната празнина. Ова е резултат на богатата содржина на витамини и минерали. Од витамините, нутриционистите во најголем процент ги издвојуваат витаминот А и витаминот С, а од минералите калиум, флуор и железо. Најмногу праски се произведуваат во Европа, потоа во Северна и Јужна Америка.